Македонија, господин Џони Бајрактар, почитуван советник, господин Рашид Кириковиќ, почитуван директор на ова прекрасно издание, господин Никола, почитувани дами и господа, драги пријатели, колешки, колеги, драги родители. Ми причинува особено задоволство денеска што сум тука во својство на претседател на Македонското научно здружение за аутизам, да се обратам на овој значаен собир, промоција на водичот на музејска програма за деца и лица со аутизам и нивните семејства. Македонското научно здружение за аутизам повеќе од 18 години води грижа за децата и за лицата со аутизам. Тоа сме го покажале и докажале преку 15-тина национални и интернационални проекти, организирани 20-тина семинари, конференции, конгреси, повеќе од 70-тина објавени трудови во домашни и меѓународни списанија со фактор на влијание, со организирање на бесплатни советодавни прегледи за децата со аутистичен спектар на нарушување и со многу други општествени значајни активности. Почитувани, постојат значајни докази дека арт-терапијата кај децата со аутистичен спектар на нарушувања во специјалната едукација придонесува за позитивни промени на нивното социјално однесување, а посебно кон нивниот фокус на внимание. Арт-терапијата кај децата со аутизам може да биде ефективна при долготраен третман во групи или индивидуално, бидејќи процесот на креирање уметност го стимулира когнитивниот и емоционалниот развој на оваа популација. Овозможува врски, што недостасува кај овие деца, и води кон намалување на деструктивното и понекогаш предизвикувачко однесување. Терапевтите ги опишуваат ефектите на уметничката терапија врз тие деца како способни да ги развијат своите компетенции за да го насочат вниманието, да ја подобрат нивната флексибилност, да се однесуваат на поструктуриран начин и да ги изразат своите искуства вербално. Низ целиот свет неколку музеи и галерии се посветени на пристапноста на сместувањето на глуви и наглуви лица. Некои од нив имаат рампи за корисници со инвалидски колички. Музејските професионалци треба да бидат свесни за тоа што треба да се направи за да се осигураат дека посетителите со аутистичен спектар ќе имаат пријатно искуство во музеот. Работилниците на лицата со аутистичен спектар треба да бидат презентирани од страна на професионалци за да може да се шири свесноста за овој проблем. Во Република Македонија досега многу малку се обрнуваше внимание на културолошките потреби на лицата со инвалидност, а уште помалку на фактот дека создавањето уметност од страна на децата и лицата со аутистичен спектар на нарушување може да има и терапевтски ефект. Националната установа Музеј на македонската борба во последните години се покажа како одличен аниматор на потребите за лицата со аутистичен спектар на нарушување и нашата соработка со магистар Даниела Трајкова Крстиќ и поранешниот директор доктор Светозаровиќ, кој ги поздравувам во овој момент, во последните 4 години беше на врвно ниво и токму затоа кога колешката Даниела ми се јави кон крајот на минатата година да понуди соработка за овој проект Отворени музеи, унапредување на инклузијата, едукацијата, социјалната правда и пристапноста, без никакво двоумење ја прифати соработката. Оваа институција, заедно со Националната галерија на Република Македонија, се првите од секторот култура кои покажуваат интерес да ги вклучат децата со аутистичен спектар во културното бидисување на нашата држава. Оттаму, овој проект, во кој како носител се јавува оваа национална установа, е финансиран од делегацијата на Европската унија во Македонија, доаѓа во вистинско време. Како може лицата со аутизам да видат корист од музеите? Кои дополнителни функции може да ги обезбедат овие институции како услуги на аутизмот? Во светот се зголемува бројот на институции кои што развиваат вакви програми, кои ги прават изложбите да бидат што подостапни на лицата со пречки во развојот. Со цел да се испитаат придобивките кои можеби им се нудат од музеите на лицата со аутизам, неопходно е да се имаат некои предзнаења за аутизмот, како и музејската околина. Музејските средини може да бидат мощне стресни за лицата со аутизам, ако не се прилагодат кон нивните потреби. Тоа не е само од звуците, тоа не е само од трепкачките светла, туку има и уште ред други причини. Кои се тие бариери, ги спомнав некои од претходните дискутанти? Бариери за посетителите со аутизам, мощне на кусор. Па тоа може да бидат многу пречки. Патувањето до музеот преку јавен превоз, каде што има голема галама, може да биде пречка поради сензорни и анксиозни проблеми на децата со аутизам. Страв од непознатото, справување со сензорни преоптоварувања, премен од светли во слабо запалени галерии, аудио од изложби, бучни кафулиња во самите музеи, такви ги има во САД, на пример. Бучава од други посетители или бучава од оние рачни автомати за сушење во тоалетите. Навигација, големи збунувачки физички простори каде што може да биде тешко да се најде излез или тоалет кога е тоа потребно. Понатаму, Неподдржан и неедуциран професионал на музеите и на галеријата кој нема знаење за аутизам исто така може да биде пречка за оваа популација граѓани. Продавници кои често се поставуваат на влезовите со светлечки и така натаму. Постојат многу евтини начини кои музеите можат да обезбедат за поддршка на прилагодна атмосфера, а веб страницата на самите музеи може да биде клучна алатка во комуникацијата и во обезбедувањето информации за посетата. Сензорните мапи кои можат да покажат мирни и бучни области, детали за мирни времиња на посета во денот, на пример се препорачува рано наутро кога нема многу посетители да доаѓаат деца со аутизам да ги посетуваат овие музеи. Визуелни приказни кои можат да се симнат, со кои се карактеризира како изгледа влезот, што вработените носат и кои активности можат да се случат во самиот музеј. Има една институција во САД, Смитсонијан, која меѓу првите ги развиле овие програми со намера да направат свои музеи попристапни и пријатни за оние лица со пречки во развојот. Во изминатата деценија, културолошките институции во САД се запознале со семејства и експерти за да видат како подобро можат да се вклучат лицата со аутизам. И оваа институција, можете да замислите, само во 2018 година досега има креирано 25 програми кои се приспособени за поширок спектар на посетители, на пример, деца со Даун синдром, деца со церебрална парализа, со аутизам и така натаму. Особено во детските музеи во САД постои тенденција да се користат петте сетила, што е одлично сѐ додека постои начин да ги исклучат другите стимулации за да можат да се фокусираат на едно нешто. Ова значи дека нешто во музеот што не е дел од изложбата, туку е стимулирање, на пример светла, гласни звуци, големи толпи од луѓе треба да бидат ублажени, исклучени или отстранети. Музеот може да биде, токму во оваа насока, се извинувам, и одржувањето на утрешната работилница наменета за музејските работници, односно подобрување на нивните знаења. Музеот може да биде позитивно искуство за лицата со аутизам, бидејќи постојат различни стилови на учење кои музеите можат да ги постигнат. Колку повеќе музеите споделуваат знаење за аутизмот, толку се подобри шансите на лицата со аутизам да се вклучат во средината која е добре дојдена за нив. Ако повеќето луѓе станат свесни за музеите и за заедницата со аутизам, светот секако дека ќе стане подобро место за живеење на оваа популација лица и граѓани. Како стручен соработник на овој проект, сметам дека водичот кој е креиран со цел да им помогне на музејските работници во создавање програма за децата и лицата кои се наоѓаат во спектарот на аутизмот, ќе добие позитивни критики од сите вас тука и од пошироката општествена заедница, ќе анимира што повеќе од нив да се заинтересираат за оваа проблематика, а секако дека јас нема да завлегувам во детали за водичот, за него повеќе ќе чуете од презентациите на трите колешки кои беа најдиректно инволвирани во неговата изработка и секако да цитирам само професор доктор Девид Прис од пред неколку дена на конференцијата во Полска во еден неофицијален разговор кој кажа дека, ете, се надевам дека не беше само една куртоазија, дека дури и во Англија немаат вакви водичи. Значи, благодарам на соработката на сите учесници во проектот, како и на финансерите на проектот, а вам, почитувани присутни, ви благодарам за вниманието.